Додека сте принципијелен чувар на својата заклетва, ние ќе ве поддржуваме, е пораката која ја упатија граѓаните до претседателот Ѓорги Иванов. Граѓаните кои повеќе од 30 дена порачуваат не за тиранската платформа, да за унитарна Македонија. Граѓани за заедничка Македонија, 35 ден поред, доаѓаме тука, пред Народната канцеларија на претседателот на Македонија, Ѓорги Иванов. 30 дена на повторување, да не продолжуваме предусловците, да не дозволиме давање на мандат на луѓе кои се качиле на тиранската платформа. Председателот ние се исправа на кичма, тој горбо крената глава, горби сме на тоа, но благодариме на поддршката кој нас и се обрзуваме, дека сега нека е принципијален чувар на неговата заклетва и ние ќе го поддржуваме. Подржувачите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија порачуваат дека нема да дозволат претседател на собранието да биде човек кој не ги чувствува како свои државните символи на Македонија и кој не ја отфрлил и осудил тиранската платформа. На пратениците од СДСМ од избирачките листи на претходните парламентарни избори, граѓаните им нагласија дека не смее документ создаден од соседна држава да биде подметнат како програма на некоја идна влада. Успеваме што им порачаме, дека граѓаните секој ден на повеќе од 40 места и загубаат масовно и се промасовно на улиците, за да ја обранат унитарността на Република Македонија, која е загрозена, односно и волјето на документата, тиранската платформа, за целосленска држава да биде официјална програма на влада. Тоа нема да го дозволиме. Прочитани по листа, но прочитани и одамна. Откажете се од тиранската платформа. Се издавикавме, ги набројивме, ги повикавме, апелиравме. Протестите продолжуваат и денес, а за утре организаторите повикуваат граѓаните масовно да излезат и да порачаат на македонските политичари дека нема да дозволат албанец да биде претседател на собранието на Република Македонија. Во четврток, најмногу досега пред собранието, да не чујат најгласно дека не смеат да одберат претседател кој нема да отфрли тиранската платформа, порача Богдан Илиевски од за заедничка Македонија.